Дали ќе се извините на македонската јавност за жолтите комбиња и странските служби? Премиере, изјава за извештајот на Прибе. Изјава, премиере. Дали ќе се извините на македонската јавност за жолтите комбиња и странските служби? Началниче, до која сума стигна салото на фамилијата? До милијарда евра стигнавте ли? Уште ли ги уредувате вестите на Сител и на Канал 5? Е, почитувани читатели, мене ме чуваат двајца бодигарди на премиерот. Еве ги тука пред мене. Министре Пешевски, дали се плашите од новиот специјален обвинител и тоа што МВР сега е во опозицијата дека ќе бидат уапсени, бидејќи се слуша на снимките дека сте го... Премиере, после сите досегашни бомби, после сите досегашни снимки, вие убедливо останувате премиер и не си давате оставка. Дали вие го знаете значењето на зборот срам, достоинство и морал? После сите овие работи на кои што нормален политичар во нормална земја не може ни да ги помисли, не па да ги направи. Премиере, кај ви е новиот Мерцедес? Со стариот дојдовте. Ако ви го дадеме, ќе дадете ли оставка? Премиере, се исповедавте ли кај папата за сите гревови? Премиере, после партиската зграда и владината зграда, дали на ред е реновирање на затворот Идризово како ваша идна дестинација, премиере? Премиере, до каде е работата со вашиот личен имот на Водно? Ќе не викате ли вака на промоција и таму? Госпоѓо министерке, дали се чувствувате недопирлива, дека ништо не може да допре до вас, колку и да има кривични пријави, вие сте на особна слобода, не сте во притвор? Министре, коментар за Визари, се дозна дека и Ивона Талеска стоела за тој договор, од снимките се слуша. Вие велевте дека таа не стои за тој договор. Дали ќе се извинете на македонската јавност, бидејќи излегува дека сте лажеле на македонската јавност, бидејќи се слушна? Дали сте горд на тоа што сте биле шеф на таков изборен штаб? Дали се плашите дека ќе одите во затвор? На снимките се слуша дека Груевски украл многу пари, дека украл парцели на Водно, дека вози Мерцедес со 600 Не, вие може да сонувате тоа што го направи Груевски. Тоа што го направи Груевски, никогаш во историјата на Република Македонија не може да го направи ни еден политичар. Министре Ставревски, каква е ситуацијата со чоколадото и лебот? Ќе се потрошат ли како во Грција? Ќе гасниме ли банки и ние? Дедо Стефан, може само една кратка изјава да ве прашам? Вие сте во често друштво на премиерот на Република Македонија. Како ги коментирате снимките на опозицијата на кои што се слуша дека тој ги прекршил сите Божји заповеди? Крадел, лажел, лажно осудувал. Дали е тоа за осуда од ваша страна, како поглавар на МПЦ? Ова е мојот компјутер, ова е мојата маса од која што се биеше битката. Се извинувам, значи, за овој хаос што е овде пред мене. Тоа е виновно. Кога ќе направите милијарда, ќе се откажете ли сами од власт? Доста ли е тоа?